Prirá tot SQL Server, vo MySQL Server. Или сака да направат така наречено Platform Consolidation, што значи, примерот кој што ви го дадов предходно, има три различни локации каде што ги одржуваат, каде што одржуваат содржината и решаваат дека ќе го префрлат сето тоа да биде на едно место. Кога сакаат да редизајнираат својата страна, кога сакаат да си ја префрлат главниот, кога сакаат да мигрираат од главниот дата центар, ова делува на проста миграција. Меѓутоа, рачунајте, збориме за веб-хостирана миграција, кај што имате база од 20-30 гигабајти, која што на нас лично ни се има случајно ова да се импортираат табелите, не се индексираат primary keys, alternative keys и слично, и одеднаш база во 20 гига стана 200 гига, затоа што имавме акции во позадина кои што се креираа, бидејќи нели нема индексирање, не знаеме кој е primary key и така натаму. Или доколку се решат да се префрлат на cloud-based систем, односно седе целиот интернет систем да им се префрли во онлайн. Самиот процес на миграција не е така едноставен. Си бара инволвирање, планирање, анализа, дата мапирање, екстракција, трансформација и процесирање на самата имплементација. Успешна миграција да се изведе не е така лесно како што звучи. Доколку мене ме прашате, принципот на една миграција треба да се движи на следниот начин. Мапирање и трансформација. Најчесто миграцијата инволвира мигрирање од една платформа или фреймворк во друга. Доколку станува збор за платформи, веројатно имаат некој готов импортер кој што знаеме дека работи, меѓутоа тоа не е секогаш случај. Во таа ситуација најбитно е да си направите собствен импортер и преубаво да ги дефинирате полињата од фреймворк А во фреймворк Б. Автоматска екстракција и импортација. Мене, ако ме прашате, во 99,9% случаевите тоа не функционира и не работи како што треба. Секогаш ќе треба да се направи некоја дополнителна кастомизација, бидејќи вашиот систем не секогаш е дефолтен или како што предходниот девелопер го направил. Валидирање на содржината и ерор валидација. Ова според мене е многу битна работа која што треба да се обрне доста внимание, бидејќи прост пример што ќе кажаме, импортирате база, не се импортирала цела. Или во процесот вие сте импортирале нешто, сте верифицирале, меѓутоа дошол некој од маркетинг, решил да го смени логото на самата страна и кога ќе отворите вие страната, сваќате дека нешто се променило, односно предпоставувате дека е неуспешна миграција. Во тој случај, ние обично правиме вержининг. WordPress сам по себе има rollback. Меѓутоа, си правиме вержининг, односно кажуваме во кој беч од импортот тој податок, дали е страна, пост, бил импортиран, за да знаеме и да провериме некои релевантни импорти кои што отишле во истата група, да видиме дали кај нив се случила некоја таква промена, односно дали е ерор или дали е human change. Scalability и performance е дел кај што кога би направиле некоја таква алатка, треба да бидете спремни дека таа алатка што би импортирала содржината, би импортирала можеби денес 5 записи, меѓутоа утре 5000. Доколку вие не направите некој report и мониторинг, таа алатка на вас ви е бескорисна, бидејќи кај пуштите алатката да работи, но никогаш нема да добијате позитивен или негативен резултат за моменталниот статус до каде и слично, и да кажеме ке импортирате 20.000 записи, ке сватите дека од третиот запис па понатаму веќе не е консистентна содржината. И според мене, начинот на кој што ова може да се реши многу просто и едноставно е со добра организација. Односно, пред себе направиле контент инвентори,
би ја разгледале моменталната содржина, би направиле некоја анализа на какви страни, какви блогпостови, кои видеа, кои слики, кои документи би требале да се мигрираат и останати файлови, како на пример JavaScript или CSS library based файлови кои што би требале да бидат дел од новиот вебсайт и дали би требале да бидат дел од новиот вебсайт. Обично, кога станува збор за поголеми сајтови, често се случува да имаат различни типови на слайдери, кои што дополнително го оперетуваат сајтот со CSS и JavaScript, кои што би можеле во случај на ваква миграција да се групираат во еден, да го наречем, идеален слайдер. Овој дел што ви го напоменав за мигрирање од повеќе слайдери во еден, спаѓа во делот на контент аудит и аналитика, каде што и меѓу другото ќе разгледате содржината, ќе сватите дали таа содржина треба да биде мигрирана, дали е застарена и слично. Не знам колку од вас читате REST API документации, меѓутоа сите тука знаеме дека се грото од нив out of date, односно самите REST API се променети, а документацијата станате иста. Ова се реферира на такво нешто, кај што би имале некоја застарена информација. Да си дефинирате објекти на содржината, односно категории, таксономии со било каков тип, и базирано на сето тоа да си организирате или односно групирате содржината. Одека би напоменал дека може да се групираат во едно и по содржина, од аспект на секции на секоја страна, и така да си ги сгрупирате бечовите кои би ги импортирале. Consistent branding е дел кај што кога веќе дел од содржината ќе биде рачно прегледана, паметно е да се запазува и самата содржина, односно делот од содржината кој што е напишан, да се провери дали ги следи стандардите на самиот бренд. Да кажеме, ако е на некое место сте пишале WordPress Agency, а на друго место Development Agency, тоа ја губи консистентноста на брендот. Ако се продаваме као WordPress агенција, треба на секое место да пишува WordPress Agency. Се случува негде да се изостави тој, да се стави Development, меѓутоа во оваа фаза како разгледувачи на содржината би било паметно да го маркираме тој запис. Исто така, многу битна работа е да се провери нели SEO-то да не се изгуби, односно се осигураме дека секој детал за SEO содржината на таа страна или блогпост ќе биде реимпортирана. И исто како и организација од аспект на секој кој корисници би имале каков пристап до содржината за ажурирање, додавање, бришење и така натаму. И најбитно од се, нели како сите тука што правиме, е тестирање и испраќање фидбек до самите клиенти. Е се, ако видовме колку е мачно сето тоа да се измигрира една содржина на некоја посериозна веб страна, да видиме според мене како би можел Gutenberg едиторот да ни помогне во сето тоа. Пред се, Gutenberg едиторот е лиценциран GPL, што значи дека е бесплатен за користење без разлика на каков тип на вебсайт станува збор. Премногу е добро документиран, бидејќи има огромен тим позади него кој што документира како на во овој момент, нели, PHP страната, така и на JavaScript страната. И се појави нова верзија на Gutenberg која што е наречена Laravel. Има ли некој тука што е Laravel developer? Не. Доле рака, доле рака. И е, Laravel, уствари што е приказната со Laravel и WordPress, е тоа што многу агенции ни светот, бидејќи Laravel и WordPress работат на PHP based language. Многу агенции кои што работат исклучиво Laravel на low budget проекти користат WordPress
за да не губат време и да кастомизираат многу работи, него едноставно користат WordPress и со тоа му имплементираат решение на клиентот. Меѓутоа, многу од тие фирми инвестираат во самиот WordPress екосистем, односно има многу теми, како на пример Sage, која што е стартер тема на за WordPress, која што буквално користи истата структура на Laravel. Тоа им овозможува на оваквите тимови да многу лесно се слогиат низ WordPress и да имплементираат брзо и ефикасно решение за нивниот клиент. Истиот случај и со Laravel, односно идејата е, доколку станува збор, да кажеме, за стартап, кај што немаат во почетокот многу пари, они ќе почнат и ќе го имплементираат решението во WordPress, тимов ќе си направи еден тон reusable Gutenberg блокови. Утре ден таа стартап останува бум, добиваат фандингс, взимаат, да кажеме, 20 милиона долари, од кои што викаат 5 ќе ги даеме да го префрлиме сајтов и да ни работи побрзо, подобро и така натаму, бла бла бла. И во тој момент зборат со фирмата, фирмата решава дека ќе ја мигрира содржината. За миграција на содржината во овој случај фирмата ќе наплати 2 до 3 сати, односно некој дечко ќе седне, ќе искуце SQL query и ќе каже од vp post до нацрта post.content ќе ми го стаиш у табела и база што крстивме ние што ќе се вика page content. Со тоа било какви проблематики што би имале во содржината нема да ги имаат, а секако ќе треба повторно да го решат, нели, да ги креираат блоковите, дури и во оваа ситуација ќе можат и да ги измигрираат со копи и пейст. Вака изгледа Gutenberg едиторот во моментов. Ова е слика од бета верзија, каде што горе, ако видите, не знам Маусов дали ќе ми се појави таму, овдека пишува Full Site Editing, односно идејата е дека со Gutenberg едиторот и днината е дека ќе можете тотално да едитирате од хедер, футер, сайдбар и така натаму, буквално визуелно, каде што секоја секција од тие едитирања вие ќе можете да си ја контролирате низ код. Тоа може да биде код контролиран преку React или код контролиран преку PHP и HTML стандардно. Последно што наслушав е дека постои верзија, односно дека се спрема и верзија за ASP.NET, кај што повторно миграцијата на содржината ќе се одвива без проблем, како што напоменав предходно, самата секција ќе мора да биде прекуцана, меѓутоа во секој случај вие ќе прекуцате HTML-от. Ви благодарам. Прашања? Извини, Митко, немав прилика на конференција да ти поставам прашања. Имаше други кандидати. Го спомна тоа, ама сакам еве да прашам конкретно зашо има толку низок рейтинг Gutenberg едиторот? Епа... Зашо сите ревјуа вика дека е толку лош? I promise I won't get political. Ама веќе имав три пива. Не, проблемот е што, значи, начинот на кој што Gutenberg се лансираше беше изфорсиран. Меѓутоа, иницијално почна како плагин, стендалон плагин, кој што можеш да си го инсталираш на својот WordPress сайт. Беше премногу нестабилен, Дарко збореше на Women in Tech на тематиката за као, на времето се секиравме за сервер мемори, сега се секираме за браузер мемори. Беше премногу нестабилен, доаѓаше до на ох ноу со сет фейс дека ти цркнал браузерот и така натаму. Меѓутоа WordPress има огромен екосистем, преголем број на контрибјутори, дури некои од поголемите фирми специјално најмуваат луѓе да работат на тоа. Така да во овој момент е прилично стабилен. А рейтингот можеш да отвориш и да видиш од кој датум е, датира од 2017-та, негде кај што се најави како плагин. Уште некоја прашање? Ајде да те видам. Океј, а? Може? Може? Ако ве да. Океј. Да се плашев од врапчиња со чатал ке се шетав. Фала ти, Митко, за презентацијата. Како Gutenberg
ти има помогната со проблемот за content migration и дали ти има воопшто помогната? Кажи, извини, пак контент што? Со контент migration делот. Во овој момент ми нема, меѓутоа тоа го гледам како решение за иднина, каде што ти имаш, да кажеме, WordPress сайт, сакаш утре го префрлиш во Gutenberg, ти немаш потреба да ја допреш содржината во ниједен поглед, него само онака си правиш MySQL injection со нели преформатирани нови табели и слично. Имаме уште едно прашање тука. Здраво. На почетокот се зборуваше за миграција на потоци. На проектот што работев пред неколку месеци имавме проблем еден каде што требаше да спојуваме повеќе тата пази. Има ли некоја примена за за ваков проблем? Па конкретно доколку на пример тие три бази би биле да кажеме со Gutenberg содржина, ти во тој момент не би мигрирал, ти можеш да мигрираш и 300 бази. Меѓутоа си имаш содржина, така што немаш никаков проблем. Начинот на кој што вие сте постапиле било три различни миграции, кои што дошле во моментов на една...